согласно член 16 од Законот за домување, со посебни заеднички делови управуваат сосениците на посебни делови, на кои им припаѓаат овие заеднички делови и ги поседуваат сите потребни трошоци за тие делови. Во зависност од големината на посебни делови, трошкот за поправки, одржување на хигиена и слично во гаражен простор го поднесуваат оние сосеници на посебни делови кои поседуваат гаража, гаражен простор, а се уредува со посебен договор за заемни односи.